Штип е најдобар град, а штипјани меѓу најљубезните и гостопримливи луѓе. Велат денеска Харин и Нарин Мак, брачната двојка од Сингапур, која на своите мотори го обиколуваат светот. Everyone has been amazingly Секој е извонредно гостопримлив од жителите на Штип, кои ги запознавме овие два дена колку сме тука. Времето на нашиот престој во вашиот град е навистина пријатен за нас, бидејќи се чувствуваме како да сме со свои најблиски. Идентично мислење и убав впечаток за престојот во Штип сподели и неговата сопруга Нарин Мак. I think firstly the people of Macedonia. Сметам дека луѓето од Македонија се крајно гостопримливи и пријателски расположени кон нас. Каде и да бевме овие денови, како Охрид, Битола, Прилеп и сега во Штип, наидовме на луѓе кои се однесуваа кон нас како да сме им долгогодишни пријатели. Овие авантуристи, со своите 32 години, повеќе од една година напуштајќи ги своите работни места како компјутерски експерти, ја реализираат својата, како што велат, давнешна идеја да го обиколат светот. Признаваат дека се големи гурмани и дека македонската кујна за нив е една од најдобрите. And we definitely had the tavche gravche as well. Вашата храна, како тавче гравче, дефинитивно е најдоброто нешто што сме го вкусиле овие денови во Македонија, но и препораката да ја пробаме пастремелијата не ја забораваме. Освен храната и гостопримливоста на македонците, за нашите соговорници од Далечниот исток, Македонија е добра и за нивниот џеп. So we are comfortable. Тука се чувствуваме комотно. Не е скапо за нашиот џеп. Можеме повеќе да заштедиме за земјите кои ќе ги посетиме во северниот дел на Европа. Но тука, навистина е сѐ достапно за нашиот буџет. Утре, Харин и Нарин заминуваат за Скопје, а потоа за Србија. Планираат да ги посетат сите балкански земји и потом да се упатат кон северот на Европа. По Европа, следна им е Африка, а потоа Јужна и Северна Америка. Обиколката на земјината топка планираат да ја завршат во 2027 година. Меѓу другото пак, ветија: во следната погодна прилика, повторно, задолжително ќе се вратат во Штип.